Se razbudiv doma i srega sum doma, ke si legnam večer doma, koke padnam jaz v koma. Kupiv 100 kila banani i 5 kila paloma, radi virusov korona, ke si ostanam jaz doma. Ама ке ти снема зејтин или кисела вода, си снемал може морков или бикарбона сода, ракавици и маска тоа сега е во мода, ке заминеш во маркет за да купиш се што мораш. Подалеку од сите не се вади ти од такт, ако ти доаѓа да кивнеш, ти кивни си во лакт. Ништо не е страшно, ете помина март, ќе издржиме без проблем, верувај ми ко брат. Ајде публикуме! Не е срамно, знај ако ти доаѓа да вриснеш, коронава да можеш ти за вратот ке ја стиснеш. Нормално е да се плашиш, да ти биде страв, но миси раце, седи дома, херој ке си прав. Се разбудив дома и сега сум дома, ке си легнам вечер дома, ко ке паднам јас во кома. Купив 100 кила банани и 5 кила палома, ради вирусов корона, ке си останам јас дома. О, корона Имам уште една за сите Николи, секој колјо. Мојата порака е: не си го фаќај колјо вирусот, мама ке ти ебам колјо ми рацете. Ми ги рацете колјо. Добро. И започнуваме со овој дел на емисијата, каде што нема уште квиз, квизот светска премиера на Седи дома, квизот ќе се случи за многу кратко време, ама јас немам искуство во ова голема луѓе. Еднаш имам водено квиз одамна, 50-50 се викаше, го заборавив, ми треба совет од некој што се разбира бре во овие работи, а кој се разбира повеќе од господин Тарик Филиповиќ. Голема чест ми е, Тарик. Да, аплаузи. Поздрав Жаре, поздрав свима македонкама и македонцима. Баш така. Тарик, која е најважна работа што треба да ја знам пред да го почнам квизов за едно 7-8 минути? Па слушај, требаш знати да не знаш све и кад нешто не знаш, мудро шути. Добро. Ако знаеш, распричај се до миле волје. Ти си звезда, не е гостино. А кад не знаш, онда си сретан што ниси ти такмичар. Да, баш така. Кажи ми, карантин сме сите, така и ти си дома, веројатно, нели? Тако е. Ево, ми смо нас 5 плюс мали пас. Мама и тата су у другом стану и они су дисциплина, рад, нема. У ствари нас je malo više zemljotres, potres nas je. Da. Baš je Zagreb onako ranjen, moram priznati. Беше страшно, Тарик? Pa je, mogu ti reći da je centar grada dosta uništen. Puno, mislim, Skopje ima iskustva s tim, tako da, nažalost, jel? Tako da, jednostavno, korona je, i cijela ova priča oko korone pala, pogotovo zagrebačko područje, pala malo u drugi plan. Ali evo, nekako, duh se ne da, zidovi će se obnoviti, tako da jedna mlada djevojka je poginula, nažalost, ima nešto ozlijeđeni, ali evo, ne damo se, držimo se, kao i vi, vjerojatno, karantena, sve se zna, socijalna distanca, recimo nama Balkancima jako teško pada to da nema grljenja, ljubljenja, pa gdje si, pa... Точно, ама ќе се навикнеме да се поздравуваме со лак. Ne želim.
Onda dođi. Pa ja zato i volim Makedonce, zato što imate srce koji mi. Да, така е. По тоа сме слични. Кажи ми, кучето ми го спомна онај пас. Што сорта е, што врста е, како се вика тоа? Pomeranac. Опа, малечко значи. Je, ne znam gdje je sad. Ako mi naleti, pokazat ću vam ga. Супер. Како се вика? Како се зове? Dol, lutka. А дол. Кој беше кумот? Ne, nema ti toga kod nas. Одлично, одлично. Кој се грижи највише за кучето во фамилијата, пошто секогаш има еден онака што е главен за милениче. Pa čuj, u našoj kući supruga i punica su zadužene za ove sve stvari. Ja donosim lovinu, jel? Pomažem koliko mogu, a klinci se zaključavaju u svoje sobe i prave se da ih se to ne tiče. Кога сме кај децава, како поминуваат? Им е чудно што мора дома да седат? Pa čudno im je, premda su oni generacija koja je i navikla komunicirati na ovaj način, što je meni katastrofa, ali evo, ako nema druge, izdržat ćemo još neko vrijeme ovako, ali ba da, nedostaje im ipak taj socijalni kontakt, nedostaje im ekipa u školi, ali škola kao škola očito ne. Aha. Nekako je sve stalo i pokušavam ja njima objasniti kao naravno stariji i iskusniji da nije ni svako zlo za zlo i mislim da ovo sve što se događa nije bez nekog razloga, jel, i da će se dobiti prilika za neki novi početak, da shvatimo da inače se meni svijet u kojem živimo ne sviđa u kojem smjeru ide i imam osjećaj da će se sve ovo raspuknuti nekako, evo sad i puca polako, ta jurnjava za kapitalom, za profitom, gaženje, zanemarivanje zemlje, ignoriranje bijednih, ignoriranje siromašnih. Industrija. Jednostavno nije dobro i pogotovo mi u regiji ne trebaju nam poplave i ovakve stvari da shvatimo da moramo biti ljudi jedni prema drugima, da se naučimo poštovati jedni druge, a ljubav ako se dogodi uvijek kažem dobro je došla. И како мислиш дека ќе излеземе подобри луѓе во целина од сето ова? Pa nisam baš optimist. Ja uvijek sudim po sebi pa se razočaram, tako da bit će ljudi definitivno koji će shvatiti da su neke druge stvari važne, da to što će pasti BDP i što će ekonomija biti, pa i prije padala, pa izvućemo se. Ljudi su u Sarajevu nakon rata, nakon 4 godine opsade počeli raditi, evo rade, nije idealna situacija, ali bože moj, mislim, tako da, a nema pedlja koji nije bio razvaljen, tako da jednostavno, ja vjerujem uvijek u bolje sutra i samo da krenemo s nekih boljih startnih pozicija. Ајде, се надеваме. Кажи ми, може да те прашам нешто машки совет да ми дадеш? Абе, седиме сега нели со девојката затворени сами цело време и некогаш па тоа е сега неа па неа ја гледаш, само со неа збориш, со неа само филмови, со неа овакво. И ако ти дојде да си искараш, не можеш ни да се искараш, пошто утре пак треба тука да биде, треба вечер да си легнете заедно. Имаш такви некои моменти со сопругата? A znaš šta, ja sam kupio boje za kosu. I onda svaku večer ona ofarba kosu. Drugo, ja kad se probudim, pa dobro jutro, vi ste? I tako malo. Pa ja sam malo doktor, pa dimnjačar, pa brižni vrtlar i tako. Со фризурата шо правиме? Ми делуваш добро среден. Како кога не одиш на фризер? Sam opro kosu friško, pa još ovako razbarušena, da te dočekam onako lijep, mirisan. Pomirišimo. Ова е новиот, браво! Tako da evo, da se ne obrukam nekako ipak. Многу ми е страв да ти кажам, ќе дојде време, мора да се шишаме. Мора нешто. Шо да правиме? Нуларица или да удриме? Ja sam sam sebe malo tu sa strane. Aha. Starijeg sina sam ošišao na irokezicu, onako, a mlađi se ne da. Evo, punica je sama sebe malo sredila, tako da evo, snalazimo se. Добре. Супер. Сакам да ти посакам се најубаво. Фала ти што ми направи вака друштво и знам дека на Македонија ќе биде мило да те види. Не си било емисија колку 2 години веќе, така? Da, kod tebe sam bio prije 2 godine. Da. Така, нешто така да лудилово нека заврши побрзо, дај Боже. Jednu godinu. Добро. Добро. Koliko se ja sjećam prošle godine. Нека се отворат границите побрзо за да ни дојдеш пак.
Pa evo uspio sam napisati 2 predstave za ovo vrijeme, završiti. Završio sam svoj filmski scenarij i pišem show u jednom drugom prijatelju, tako da veselim se da dođem sa svojom novom monodramom najprije u Skopje i u ostatak Makedonije. Zove se Doktor za one stvari, tako da ako trebaš savjet, samo se javi. Ako treba nešto za one stvari, a? Dobro. Ти фали настап, знаеш, пред публика? Кога последен пат си настапил пред луѓе, бидејќи нели у карантин сме? Prije malo više od mjesec dana, 28. februara. А за тебе тоа е многу време. Bio sam sa sinom nakon toga direktno išli u Madrid na utakmicu Real Barcelona i vratili se i od tada smo pod ključem. Ништо, само здравје, за среќа знам дека си среќен и си убав и дотеран и се тие како што треба, само чувај го здравјето, нека се заврши лудилото и бујрум во Македонија. Hvala puno i još jednom pozdrav moje Makedoniji i nadam se da se vidimo uskoro. Чао, Тарик! Зашто е тако убаво да седиме дома? Конечно, да видим што и како да учат мои деца. Конечно, можем да спием колку сакам. Много убава работа да не видим Стојанче Стоилова секој ден и да видим како да порастет моја коса. Али најважно, дома е убава. Ајде, светска премиера на Седи дома квизот и джингл. Аплауз публикуме. Денеска во Седи дома квизот ни гостува дамата Викторија Лоба. Викторија, здраво. Здраво. Како си, Викторија? Јас сум одлично. Што правиш во карантин? Па тоа што правев и обично по дома. Ништо не е сменето. Само дупло повеќе чиста, повеќе готвам. И та. И генерално тоа. Океј, одиме со надпреварувачот број 2, Сашко Коцев. Сашко, од која соба ни се јавуваш? Од кујне. Само тука сум изолиран од Јоана, пошто Јоана може да рипне на лаптоп да го скрши, да врата ќе скрши сега, иначе ќе не чуе дека сум. Не ти дава да збориш пример на телефон? Абе какво зборење на телефон? Праќа телефон, праќа пораки, закажува состаноци. Еве го, ова е вистинска порака што ја имам добиено од Јоана, а не од Коцев. Еве, нема лажење, се си е тука. Да, еве, значи пораката е, не знам колку ќе се види. Еве. Ми вика Јоана P999910. И ја и викам, Сашко, ако она мене P99, ја неа P1000 пиши. Озбилно, еве, тоа е тоа. Ќе се види сигурно. Повере. Сега е тука. Под 999910. Јоана. Најако. И на место број 3 човекот што го чувме. Тино! Константин Атанасовски. Атанасов. Аме мислев како еден надпреварувач играме. А, не. Различен надпреварувач. Едниот надпреварувач е Тино, а другиот Атанасовски. Треба да земете по 2 презимиња да имате. Точно. Да, со цртица. Да. Првата рунда, од која што еден на жалост ке не напушти, е не знам како се вика, ова е единствениот квиз кој што ни учесниците, ни водителот не знае шо прави, али вака се правилата. Точен одговор 5 поени, 2 поени полуточен одговор и 0 поени неточен одговор. Одиме со Лоба. Лоба, бирај категорија: спорт, музика, политика, филм или корона. Ај, корона. Океј, одиме. Прашањето е следно. Каде се произведува корона? Под А. Кина, Б. Италија, С. Мексико, Д. Шпанија или N 2 3 4. Кина, Италија, Мексико или Шпанија? Белорусија. Абе не е, значи прво правило нема мешање, вамо. Знаеш ли да играш ти Тоа квиз, бе, брат? Тоа не е точно потврдено или точно потврдено? Твојот одговор е Кина? Да.
Неточен одговор, бидејќи во Мексико се произведува корона пивото, ако не сте знаеле. Океј. На пиво, ајде. Се извинувам, но 0 поени, Викторија. Ќе стигнеме повторно до тебе. Сашко Коцев, спорт, музика, политика, филм или корона? Филм. Океј. Како се вика филмот со се... Точен одговор носи 5 поени, неточен носи 2 поени, грешен носи 0 поени. Темите се спорт, музика, политика, филм или корона. Спорт. Без добацки. Филм. Вака вели. Секоја година Оскаровскиот пренос во Македонија го води Милан Карашич, Торино Анкарашич, Дженован Карашич или Джинас Папас Джокси. Джоксич. Милан Карашич. Милан Карашич, 5 поени, точен одговор. Чека малце. Милан Карашич? Милан Карашич. Торино Анкарашич. Таже, тоа е ракометар, бе. Карач отиде. Да. Карашич. Милан Карашич. Знам. Но сепак и го води Оскаровскиот пренос. Сашко Коцев, бирај тема, спорт, музика, политика, филм, корона. Музика. Вака вика. Како е името на еден од дузината познати хитови на Ноне? Лесно ко 55 минус 22, шо знае дете што се 3 тона, лесно ко 2 и 2, лесно ко мајка ти. Ко мајка ти. Сашко Коцев, полуточен одговор. 2 поени. Полуточен одговор. Го мести да победи, бе, остај го, ајде. Ајде. Добро, ајде. Тино, бирај тема. Понуди ги, од кај знам кој, не ги памтам. Спорт, музика, политика, филм или корона? Политика. Тино, премиер на Македонија е Зоран Заев, Никола Груевски, Оливер Спасовски или Адобе премиер? Оливер Спасовски. Оливер Спасовски, точен одговор, 5 поени, Тино. Браво. Аплаузи. Атанас, бирај тема. Биологија. За жал го немаме, но... Ај, рандом. тема. Рандом. Еве, нека е спорт. Што ти се фати прво, ајде. Еве, спорт. Вака вика, најмногу голови за македонската репрезентација има постигнато Дарко Панчев, Величе Шумуликовски, Горан Пандев или Артем Шакири. Горан Пандев. Вистина е точен одговор, така е, Пандев. Викторија Лоба, бирај тема. Фудбал. Шминкање. Музика реков. Ајде музика. Кој од овие мега познати изведувачи биле на детска Евровизија? Кристина Агилера, Бионсе, Дженифер Лопес или Викторија Лоба? Викторија Лоба. Точен одговор. Елена Ристевска. Само да ви кажам дека веќе 10 бодови има Лоба. Сашко Коцев, политика, музика, филм, корона или спорт? Политика. Политика, одиме. Како ни е името? Како ни е името? Нема опции. Атомска Македонија. Одговорот е 1 на 1. Оваа емисија се вика 1 на 1. Се извинувам, Коцев. Но полуточен одговор, морам да признам. 2 поени. Што е полуточен, дај му 0. Ве молам жири комисија, дали е полуточен одговорот? 0? Сашко, да знаеш дека Ѓоко одлучи 0 да биде, јас сакав полуточен да е. Здраво, драги гледачи, и јас како и сите вие седам дома. Си возам велосипед, си гледам Netflix и најново нешто што имам една титула, морам да ја поделам со вас. Јас сум пратеник. А зошто сум? Затоа што малце ме праќаат на пазар. Жаре, чао, драги мои, чувајте се, ве сакам. Чао и пријатно. Секојдневно се стремиме да ги оствариме целите кои ги поставуваме. Преку нив го трансформираме нашето однесување и односот кон околината. Веруваме дека промените се есенцијален дел од процесот на создавање квалитет.
Токму затоа го креиравме новиот дизајн на Magnesium 400 Plus B комплекс за секојдневна употреба под брендот Multi Essence. Multi Essence е нашиот влог за здраво секојдневие од Alkaloid. Вкусовите се нешто за кое не се разговара. Но ние само за тоа разговараме. Користиме најдобри состојки и најдобра технологија. Постојано сме во потрага по совршена комбинација на свежо тесто и највкусен крем. Кој е твојот омилен вкус? Бусто, твојот омилен круасан. Ново и единствено македонско пиво со 100% јачменав слад. Златен даб, класик. Ево го Столе, тој е одличен мански играч. Во боите на Пакомак се упатува кон целта. Никој не може да го попречи. Силен пробив. Моćно движење. Дали ти има погодок? Гол! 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 Столе успешно рециклираше во корпата на Пакомак. Тој е број 1 во малото. Игра чисто, одговорно и се грижи за својата околина. Твојот прв избор. Брилијант. Водечко масло за јадење според потрошувачите во Република Македонија по сите карактеристики. И оваа година бидете дел од неверојатната наградна игра на Елит Кафе. Погледни во кесичката на твоето омилено кафе и очекувај една од наградите да биде твоја. 55 награди од 10.000 денари, телевизори, велосипеди, електрични тротинети, микробранови, електрични гезвиња и над 5000 други вредни награди. На здравје кафе со Елит Кафе. Секојдневно се стремиме да ги оствариме целите кои ги поставуваме. Преку нив го трансформираме нашето однесување и односот кон околината. Веруваме дека промените се есенцијален дел од процесот на создавање квалитет. Токму затоа го креиравме новиот дизајн на Magnesium 400 Plus B комплекс за секојдневна употреба под брендот Multi Essence. Multi Essence е нашиот влог за здраво секојдневие од Alkaloid. Уживај во 1 на 1 со Good Nature. Направи си навика за чај и чувствувај се многу подобро. Мала промена за голем резултат. Зашто е добро да се седи дома?
Затоа што само дома, макар и принудно, вниманието мора да го свртиме кон себе за промена, што и не е така лошо. Затоа што само дома муабетот сам со себе предогледало вреди богатство и при тоа никој не ви суди за истиот. Затоа што врвките од сите патики другари треба да бидат испедени рачно за да си ја повратат бојата, затоа што и цвекињата заслужуваат разговор, затоа што си што се мора не е тешко и затоа што секој е лошо за добро е. Што и да е, ќе помине. Ситуацијата е многу напната со квизот како што гледате, затоа си ставив чај за добра ноќ од Good Nature. Ке ми треба за убаво да си се релаксирам, да се смирам пред да си легнам. Купете си и вие чај за добра ноќ од Good Nature и пите си во недела пред почетокот на следната работна недела да си наполните енергија пред да си легнете. А сега се враќаме. Тино, бирај тема. Што имаше? Музика, политика, корона, филм, спорт, од све по нешто. Политика. Што ти е, бе? Не знам, бе, па што? Ај филм, чекай, не, ај филм, ај филм. Сепак мора политика, такви се правилата, режија. Тоа е тоа. Што значи Шири комисија. Шири комисија што ти Што кажа. значи? Полупроцент, 2 добивам. Што значи Не, што ќе каже шири комисија. Шири комисијата вели дека мораме политика. Што значи Л во името на партијата Левица? Лумперај, левичарска, летна или левица си е левица, не е кратенка? Лапсус. Полуточен, ја мислам. Полуточен одговор, Тино. 2 поени. Атанас за окружување на вторава рунда. Корона, филм, политика, музика, спорт. Другари ми. Рандом. О, одлично, ми се допаѓа. Корона. Мексико. Прашањето е следно, ве молам публикумет, потивко. Колку секунди треба да трае миењето раце? 20, 69, 5-16 или плюс 18? Зависи после што ги миеш. Тоа не е опција, ве молам, држете се до опциите. По да. И ти држи се стриктно до опција. 20 е точен одговор. Атана се изедначува со Викторија Лоба и дали е третава рунда последна или не? Последна ќе е. Значи, сега третава е... Игра е супер. Играј бе, добро, играј до 5 рунди. До 5 рунди, ајде, окей. Лоба Три да прашања видиме. има. Лоба, бирај тема. Да, по 30 има, не се спремил за 5 рунди. Чекај, како Лоба? Корона. Ајде, добро. Мексико. Што ќе се случи, Лоба, после COVID-19? Да, животот ќе се врати во нормала, животот ќе се врати во ненормала, ќе има предвремени избори на кои корона ќе добие мнозинство во собрание или ќе дојде COVID-20? Што ќе се случи после COVID-19? Многу тешко ова. Второто како беше? Ќе дојде У ненормала. у ненормала. Да. Да? Да? Режија? Режијата вели 0 поени бидејќи е негативно. Не сакаме да шириме позитивно, значи животот ќе се врати во нормала, е точен одговор. Се извинувам, Викторија Лоба, 0 поени. Прав ти од Венко Филипче, а? Се извинувам. Буквално за први. Се извинувам. Сашко Коцев, ве молам, вие сте наред. Прашање во сумњиво, ја би да се пренови заради фер игра, друго да дај. Малце сумњиво. Режијата вели, Шири комисија. Шири комисија вели да продолжиме. Сашко Коцев, бирај тема. Јас, да, тоа е. Корона, филм, политика, музика, спорт? Филм. Филм. Вака вика. Во серијата Каса де Папел, кој лик е најтапа од сите? Третиот. Женската. Мислам ќе рече женска. Точен одговор. Луѓе, шири комисијата вели дека е точен одговорот, иако за исто точен одговор се земало и таа трудната. Може, не проблем. Океј, Тино, бирај тема. Спорт. Перо Блажевски го шутира историското слободно фрлање за победа на МЗТ над Реал
при резултат од 77-77, 86-86, 68-68 или 2-2? 77-77. За жал е 68-68. Ај. Неточен одговор. Неточен. Атанас, ти си наред. Рандом. Да не сакаш Мексико, да кажеш. Абе ти ја подпомагам емисијата, ајде било кое прашање. Така е, филм бираш. Кога го гледаше филмот Ханиленд, Тоа е останата. прво заплака, второ многу ти пречеше зуењето и реши да излезеш од сала, трето заплака зашто нив ги номинираа за Оскара, тебе не, или четврто се запража, види ова дивиов органски мед како го вадат, ја кој знае што ѓубре јадам дома. Па мене зашо да ме номинираат? Па ете син имаш. Па ете, тоа си помислиш. За медот. Види за како медот? го вадат. Да, види како го вадат. Се зачуди. Кажи му сега неточен одговор. Дали е полуточен? Полуточен, вели шири комисијата, и морам да ви кажам дека со ова Атанас влегува во водство со 12 поени за сега. Да успорам малце, да успорам. Да, Викторија Лоба, предпоследна рунда е ова. Бирај тема. Ај филм. Филм. Да. Како се вика актерот познат и по тоа што се појавува на Златна бубамара? Тони Михајловски, Игор Џамбазов или Сашко Коцев? Само толку има, нема други луѓе. Па добро. Па не се појавуваат сите да тие. Па сега како да кажу сите? Не, нема сите. Едната или како? Грешка, готово, ти рече. Готово? Дисквалификација? Не, прашање. Па ништо, одговори, ајде, Тони, Игор или Сашко? Филмјата. Сашко. Сашко? Сигурно, така. Ја мислам дека е полуточен, дефинитивно. Да, 2 поени. Викторија Лоба, одлично. Добро е. Со ова се изедначи веќе со Атанас. Сашко Коцев, бирај тема. Корона, филм, политика, музика, спорт. Ајде бе спорт. Спорт. Кој од следниве е познат кошаркар? Борица Стефанов, Јаворица Стефанов, мексикански Чемпрес Стефанов или Врбица Стефанов? Врбица бе, како? Врбица Стефанов е точен одговор. Што рече Боркиц? Не, што рече? Борица Стефанов и Јаворица Стефанов исто така. Има со ова веќе и Коцев, и Лоба, и Атанас има 12 поени. Значи чудо. Атанасовски бирај тема. Рандом. Океј. Кој е другото име на коронавирусот? 5 за 12, К15, COVID-19 или COVID реко чуда да се десе? Та задњото. Помош? Црвено, жолто, зелено. Црвено. Дали одговорот ви е црвено? Не. Абе, звони ми, Атанас, звони ми. Ајде да побарам, може од пријател помош, ќе му звонам на сат. Океј, само сега. Му го нема бројот. Тино, дај ми го бројот на Сашко. Тогаш мора веднаш да се одговара. Па не можам на телефон зборам, као ќе се изгаси. И се пушта веќе тече времето. Добро. COVID-19, ајде. Тоа е дефинитивно точен одговор, Атанас, дефинитивно точен одговор. И последното погоди бе? Свакаче. Го погоди. Предпоследната, значи рунда вака стоја на Ајде, нека боките. си игра сам, кој сите ги погоди. Ајде, нека игра сам. Викторија Лоба има 12 поени. Не играм, бе, Сашко не играм. Коцев има 12 поени, Тино има 12 поени. Кога ќе го стигнем? Атанас има 17 поени. Последна рунда. Од 3 прашања он 25 поени има. И нека игра сам, бе. Нека се игра сам. Одиме Лоба, последна рунда. Бирај тема. Музика. Музика, окей.
Во познатата песна од Backstreet Boys, тие порачуваат: не си играј игри со моето срце, не си играј игри како не лути се човече, не си играј со мене девојко или не си го продавај колјот чифликот. Дугачко прашање. Ке ги повториме? Ги заборев. Извини, што? Значи, да, не си играј игри со моето срце, не си играј игри како не лути се човече, не си играј со мене девојко или не си го продај колјот чифликот. Што е прашањето? Познатата песна од Backstreet Boys. Она со срцето беше. Не си играј игри со моето срце? Тоа е точен. Тоа е точен. Да, тоа е точен. Вистина, 5 бодови. 5 бодови. Сашко, дали се сеќаваш на таа песна? Сакате да ја пееме? Сите заедно. 4. Quit playing games with my heart. We playing games with my heart. We felt the same. Сите ја знаат таа песна, шо ти е, бе? Не ја знам, живи се. Ние сме бек вокалите. Сашко Коцев, бирај топик. Ја не ја знам, танчерот ќе биде. Бирај тема, Сашко Коцев. Што беше што? Политика, музика, спорт, филм или корона? Не си го продавај колјот чифликот. Чекај, политика, спорт, музика, филм, корона, ај корона. Океј, одиме корона. Каде треба да кивнете ако ви дојде да се кива? Во двор кај комшијата, во лакт кај овцата на комшијата во двор или пред влада? Пред што? Пред влада. А да му плюктеш на козата на комшијата. Во лакт. Ма како во лакт не може да го свртам тука? Во лакт е точен одговор, Сашко Коцев 5 бодови. И со ова победи. Викторија Лоба има 17, Сашко Коцев има исто така 17. Да видиме Тино кој што има 12 има. Значи Тино мора овде да даде точен одговор. Ова бидејќи Атана се веќе сейф, Тино фактички сега да видиме дали испаѓа или не. Така да Тино Ајде ќе испаднам ако сакаш. Што сакаш? Испаднам како ти е замислено. Бирај тема, Тино. Корона. Корона? Добро. Само тоа е останато, го знам, ајде. Немаш други, по 3 имаш. Океј, ќе оставиме тогаш тоа ќе биде, но размисли дали сакаш да го погодиш. Каде се произведува корона? Кина, Италија, Мексико или Шпанија? Размисли. Не мораш да го погодиш. Фабрика. Лексикон. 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 Мексико. Мексико? Ајде ќе монтира 2 емисии. Мексико. Мексико. За жал не е точен одговор. Корона не се произведува, тоа е вирус, мислам, ви се молам. Не се произведува. Тино за жал, тоа е тоа. Чао. А ние одиме во втора рунда, следна рунда. Ајде, добро, ајде. Следна рунда. Само прво да го исклучиме Тино. Сега во вторава игра, вака одиме. Јас поставувам прашање, а вие треба да кренете рака и тој што прв ќе крене рака, тој има право да одговори. 5 поени за точен одговор, минус 5 за неточен одговор. А предходните поени ви се бројат и Лоба има 17, Коцев има 17 и Атанас има 17. Ова ќе победи, тој што има побрз интернет, уствари. Ке видиме. Ве молам, шири комисија, дајте некое прашање, пошто сите ги изедовме. Немаме многу прашања. Ке идеме рандом некакви, ајде. Идеме вака. Каква боја на дресови имаат Јувентус?
Оп, Лоба е прва. Ајде. Црно-бела? Црно-бели се точен одговор. 5 поени за тебе, Лоба, како точен. Одиме второ прашање. Шири комисија, да имате некое прашање? Добро, тогаш вака. Прашање од областа на... Како се вика цвеќе што е како мало дрвце? Оп, Атанас? Бонсај. Бонсај е точен одговор. 5 поени за Атанас. Браво. Одиме трето прашање. Как? Вака да стоиш? Не може. Не може. Третото прашање е следно. Како се вика позната апликација за четување на кое што логото е зеленко? Оп, Сашко Коцев. Зелена апликација. За жал, Сашко Коцев, тоа е неточен. WhatsApp е. WhatsApp му е зелено локцето. Минус 5 поени за Сашко Коцев. Како го преведеш WhatsApp? Шо имат? Оп, имаме прашање од шири комисијата. Аха. Одлично. Колку играчи треба да има на почетокот од надпреварот еден фудбалски тим? Оп, Сашко Коцев? 11. 11 е точен одговор, Сашко Коцев. 5 поени, така да фактички се врати на 17 поени Сашко Коцев. Одиме следно. Ова е многу тешко. Ова е веќе лесно. Добро е ова. Ова е уствари зезнато. Во која година се појави првиот модел на iPhone? Оп, Сашко Коцев? 2008. За жал 2007 Коцев, а многу добро ми се допадна дека си храбар. Минус 5 поени. Знаја дека е 7. Намерно кажам 2008. Минус 5 поени. Не, намерно да не викате, еве го се прави паметен, бубалица, све знае за тоа. Прашањето е кој го има откриено пеницилинот? Топ, Викторија Лоба? Русин беше, ама како се викаше? Не е Русин изгледа, ама мораш да кажеш име за да можам да ти одземам поени, иначе не можам. Не, шанси, Русинот се постои. Ништо, се откажуваш. Ајде се откажувам. Александар Флеминг се вика, минус 5 поени, Лоба, минус 5 поени. Да, се го видов на Википедија. Уште малку има Која природна катастрофа се мери во Рихтерова скала? Сашко Коцев? Земјотрес. Земјотрес е точен одговор, Сашко Коцев. А не се потрести. Повторно се враќаш на 17 поени, за подсетување и Лоба има 17, а Атанас има 22. Која е првата жена што има освоено Нобелова награда? Во далечната 1903. Жена што има освоено Нобелова награда, Атанас крена рака. Марија Кири Склодовска. Фантастично, 27 веќе поени. Мислам дека е недостижен. Цело време е на Google, не се призна. Мислам дека е недостижен. Сега само споро во куца. Ама еве, последното прашање е ова, последно прашање за да видиме од Лоба и Коцев кој ќе биде побрз, и тоа е тоа. Кое животно може да се најде на логото на Порше? Викторија Лоба. Да, бе, ти камера. Ајде. Кој е животното? Кој? Коњ? Точен одговор, Викторија Лоба, и тука можеме да му кажеме чао на нашиот драг пријател Сашко Коцев. Сашко, што имаш да му порачаш на Атанас, а и на Лоба во финалето, бидејќи влегуваат? Нека издржи до крај, борбата е легитимна, посебно тука кај животните. Добре, да си да Нека се останеш до изолира, крај. нека се дезинфецира, нека користи маска. Остани дома за да се дружиш повеќе со своите деца. Остани дома за да знаеш како им е на лицата со попреченост и на нивните семејства.
Ако останеш дома, дома може да биде многу убаво. Ако останеш дома, можеш и да им помогнеш на лицата преку телефон, да ги прашаш како се, дали се добри, дали им треба нешто да им набавиш, да бидеш волонтер, например, и да одиш во продавница да им купиш на лицата што со попреченост или на постарите лица нешто што им треба за дома. Токму така, исто така можеш да прочиташ некоја добра книга, да се забавуваш како никогаш досега со своето семејство и да размислиш за многу твои постапки и за тоа можеби дека треба да го смениш животот и да одиш во поинаква насока, направиш нешто ново за себе и за твоите најблиски. Инаку имаме многу интересна игра за финале. Значи, во финалето влегуваат Лоба и Атанас, бидејќи и Тино е тука, нема проблем никаков ни ти да останеш до крај, бидејќи кога веќе сме сите тука. Финалето е следно, значи, ќе имате 60 секунди во кои што треба еден на друг, ама неизменично, да си давате комплименти. Бидејќи ова е време кога сме стресени, нервозни, нели, многу имаме лоши работи, треба еден на друг, значи неизменично, еден по еден да си давате комплименти, но секој комплимент следен мора да е поголем од тој што бил претходно. И ќе имате 60 секунди да видиме кој ќе стигне на крајот на тие 60 да го има најголемиот комплимент. Коцев, кажи. Колку се усреќен што изгуби, не знам. Вака, кој ќе биде прв, Викторија или Атанас? Кој се пријавува за прв да биде? Бидејќи не е битно. Тино. Тино, играј место мене, брат. Не, нема сега, тоа е тоа. Знаеш кој му е мейлот на Атанас? Кој му е? tino@gmail.com. Еве, нека почне Атанас прв, 60 секунди. Кјутите, Коцев и Тино, чекај. Атанас и Лоба почнуваат, значи неизменично Атанас почнува прв. 60 секунди одат за 3, 4, сега. Вики, многу ти е добри счупана веѓата. Атанас, многу ти е убав носот. Фантастичен. 10 секунди. Вики, супер ти е телевизорот позади тебе. Мораш подобар да си од ова. Па подобро од веѓата, телевизор. Добро, окей, се прифаќа Лоба, 25 секунда, ајде. Добра ти е фризурата. Вака не исчишана, окей, ти е топ. Добро. Фала. Атанас? Како би ти го излежал телевизорот? Се прифаќа место Атанас, така вели шири комисијата. Лоба ти си наред, 44 секунди, брзо. Атанас, имаш најболе партнер Тино. Се прифаќа Атанас, 54 секунди, брзо. Вики, супер ти е вентилацијата позади. Победи Атанас! Атанас победи, дами и господа! Како може да победи вентилација, бе, дечки? А Тино како може да Ти победи? со Тино, како вентилација ти е боље од Тино. Шири комисијата, ве молам, не се прифаќа, сепак, не, ова беше многу стресно, но шири комисијата одлучува Викторија Лоба е победник на првиот квиз, да ја дадеме аплауз. Чим сум ја победник и Тино е, исто е. Ако така викаш, добро, и наградата што ја добиваш е ќе бидеш учесник и во следен квиз, ако некогаш правиме. Те заглави. Сакате ли да ја честитате Тино, Атанас? Со среќа. Фала, да, си ги Атанас. прочиш Стварно парите. ти го джими се онака, искрено. Супер изигра Вики, мене ми падна концентрацијата во последната игра и мислам дека ферски ја зема победата. Се трудевме, стварно ова е квиз на знаење и ми беше кеф што учествувам. Одлично. Викторија, ти како победник, како шампионка на квизот Седи дома, што ќе кажеш? Дечки, фала ви за ова убаво дружење. Фала ти, Жара, на оваа топ идеја. Има и поише квизови и поише викајме во квизови, пошто сум најпаметна, нели? Очигледно. Би сакала да ги поздравам сите кои што ќе не гледаат. Вечер ќе се емитува. Во живо сме. Живо. Пушти канал 5, да видиш што во иде. Да. Ништо, дечки, сакам на сите да им посакам да останат
позитивни не во корона, туку Ковид позитивни. во животот. Во све... Сашко, иначе Пламуша не тепаше на квиз на знаење, па ти видим. Сашко Коцев, за крај оставаме на тебе да не одјавиш. Па ништо, истото да го кажам. Заштитете се ова за да трае пократко. Верувам дека сте добро, дека не сте се умешале таму кај што не треба, иначе ние како народ стварно се мешаме таму кај што не треба. И нешто тоа што дома сте. Јас сум од 11 март немам излезено од дома, само да знаете. 11 март. Уопште? Не, никаде. Имам отидено само еднаш покрај река Пчиња на Катланово и еднаш сам и еднаш покрај езеро Младост. Одлично, супер. Ова беше прекрасна одјава. Јас поубаво не би посакал. Фала на Тино, фала на Атанас, фала на Викторија Лова и на Аце Распаер. Фала. Здраво, Жаре. Па знаеш, вака седејќи дома во изолација и во карантин и размислувајќи, сватив дека оваа твоја емисија која е топ, супер гледана и све нај, тек сега добива на тежина. Затоа што ние, Жаре, кои сме во брачните води, сакали или некеле, по целна сме еден со жените. Што да правиш, брат, тоа е. Седи дома сон. Не, ова не е Седи дома сон, ова е Седи дома 3, веќе е трета епизода и за прв пат имавме светска премиера на Седи дома квизот. Се надевам дека ви се допадна. Ние си поминавме супер, под ние јас и Ѓоко подразбирам, нема никој друг тука, така да Ѓоко, тој е тука веднаш позади камерата, ќе имам честа да му подарам на Ѓоко good nature чајови, Ѓоко. Земај, не се плаши. Земај. Витаминка, Ѓоко, пакетче. И бусто круасани, но немој да ми јадеш сите. Те знам што човек си. А сега ви посакувам убава работна недела.